Денес Драмски театар е празен, само неколкумина тажни лица по ходниците. По кафулето пред Драмски помлади актери, но никој не сакаше да зборува за смртта на актерката Билјана Беличанец. Драмски е во шок. Беличанец пред два дена си го одзема животот во нејзиниот дом во Скопје. Нејзиното безживотно тело го пронашол нејзиниот сопруг. Имаше неполни 46 години, а нејзиниот матичен театар е Драмскиот театар во Скопје. Беличанец беше градоначалник на скопската општина Кисела Вода од 2013 до 2017 година. Нејзини последни претстави се Господа Глембаеви и Последните Македонци во матичниот Драмски театар. Билјана Беличанец Алексиќ во 1994 година, со само 21 година, односно како најмлад актер, дипломирала на Факултетот за драмски уметности на Универзитетот Свети Кирил и Методиј во Скопје. Истата година таа ќе се вработи во Народниот театар Војдан Чернодрински во Прилеп, а од 1997 година ќе премине во Драмскиот театар во Скопје. Како актерка има реализирано голем број главни и споредни улоги во повеќе театарски и ТВ проекти како Здраво генијалци, а јавноста ја препознава и преку ликот на Хурем во турската серија Сулейман Величанствениот. Комеморацијата по повод смртта на Билјана Беличанец Алексиќ е закажана за утре. Па, јас со Билјана почнав од нејзините студентски денови, уште тогаш ја земав во некои мои претстави, потоа кога отиде во Прилеп, исто така работевме две-три претстави. Во првата претстава што ја работеше овдека во Драмски, Заводникот од западниот свет, заедно со Дејан Лилиќ ги играа главните улоги, потоа едно десетина претстави поред правевме заедно, така да сум навистина многу врзан со Билјана. Мислам дека тоа е еден многу трагичен и многу, не знам што да кажам, мислам, непотребен чин што го направи. Кој знае како се чувствувала, сигурно ич не и било лесно, но ете така, премногу чувствителна, премногу емотивна беше, не смееше да го направи ова. Како ќе ви остане Беличанец во сеќавање? Као професионалец, као позитивна особа. И баш ми е жал ова што се случи. Прекрасна особа.